Защото дървото е много сухо и цвърст. Трябва по да видят гледата стално още. А в този случай, когато би било меко, би работило много по-наставно. Когато ли да биеме това, мислам, тако технология, чумарски факултет, ние вярвам дека со ние старите предци би се токмеле во резбата. Сега за сега се уште сме по-назад от нея. Доктор Ставревски знае дека тајните на старите мајстори се некаде запишани, но тој, како и неговите современици, се уште не може да стигне до нив. Помалку огорчено, тој посочува на човековиот егоизам, кој некаде ги закопал тајните и ги направил недостапни за другите. Знаеме за многу начини на конзервирање на дрвото, меѓутоа, откако ќе се изработи елементот. За предмеговото работење, што би ние дало таа можност да се изработи сето оно што мислиме, што го замислуваме, мислам дека се уште не сме постигнали такво нешто. Има многу нешто кои што зборуваат дека тие тајни биле некаде прикажани, меѓутоа ние се уште не сме стигнали до нив. И оно што претходно го реков, дека било во копаничарството, било во која друга уметност или дејност од човековото живење, човекот ги покажува своите неквалитети во смисол на себичност, во смисол на егоизам и секогаш ги оставал некаде настрана, оставал нешто и оставал и понатаму нешто некој да не го знае. Може би на потежок начин, но резбата се уште живее и се создаваат нови дела. Во последните десетина години копаничарството станува професија. Таков професионалец е и Гоце Крстески, кој во копаничарството веќе 8 години го наоѓа задоволството и изворот на животната екзистенција. Према новиот закон за култура, јас сум единствен сега во моментот, меѓутоа се надевам дека ќе ги имам многу поќе, доколку се опредават да бидат само копаничари. Во Македонија има можда потреба и од што се малку копаничари и воопшто нема проблем од конкуренција. Баш ќе ми биде драго доколку имам многу поќе. Има интерес за многу други копаничари што сакат да бидат копаничари, меѓутоа нема стропение можда, тропение, стропливост, затоа тоа што за да се изработи и финално да се заврши едно копаничарско дело, треба многу труд и време. Трудот и времето се трошат во три фази низ кои тече изработката на една резба. Најпрво е потребен материјал, талпа од ореово дрво кое треба да е суво. Злата веќе рече, колку сантиметри е широка талпата, толку години треба да се суши, а потоа врз дрвото треба да се нанесе она што копаничарот го замислил. Едниот од начините е нанесување на цртежот врз дрвото. Порано старите мајстори го нанесувале со графитна прашина, правејќи дупки на хартијата. А сега се мислам по-модерна понапрета технологијата се оди со индиго или со копирање на врз дрвото, прицртување или како е најлесно. Тоа се става на дрвото и после тоа се оди на тоа првата фаза. Прва фаза е фактично нанесување на цртежот врз самото дрво. Тоа е цртеж од таа нова табла, тој што е нанесен врз самото дрво. И после тоа по тој цртеж се работи на самото дрво. Длабочините се одредуваат према фантазијата и према она што сака уметникот да го добие. Фактички, која е првата фаза? Нанесување, втората фаза е засекување. Засекувањето следи строго по линијата и тоа може да го прават и млади
ученици или да речем талфи или по-рано чираци, како што ги нарекувале во тајфите на пример како на Петрогарката. После тоа засекување се прави грубо спуштање на на фонот на самите на релефот према ако се прави лик, да речеме, се спуштат најниските точки кои што се до нулата на самото дрво, а највисоките останува. И третата фаза е ова финосување, која што сега јас биде работа, односно давање пластика на тие елементи. После завршувањето на тоа сето се прави, мислам, тонирање или дорисување. Тоа е завршна фаза, која што и последна и со тоа завршува комплет, мислам, делот. Со тоа се дава фактички неговиот живот. Тоа се трите фази во изработката на едно дело, а треба да се познаваат ист број на техники за обработка на дрвото. Копаничарите работат во длабока или подкопана техника, потоа ажурна или скрузирана и третиот вид – плитката техника. Техниките меѓу себе се разликуваат по тежината на изработката. Некоја е полесна, некоја е потешка, но секоја во себе носи своја специфика. Велат за вкусовите не се расправа, но секоја од нив е убава на свој начин. Делото може да биде изработено само во една техника, но една резба може да ги содржи сите три техники. Ова е практично комбинација меѓу длабока, така наречено длабока подкопана резба, тоа е овој дел со неговите елементи. Малку јас ќе го искочам за да се види неговата длабочина и подкопаност на елементите, со цел да се истакнат. Тоа е вака најтешкиот вид на резба. Од друга страна имаме ажурна или скрозирана резба, значи една комбинација меѓу подкопаната резба и ажурната резба, и уште трет вид на резба тука е плитката, додадена околу. Сето ова е направено прво да се покаже дека уметноста не признава граници, не признава врамување и стриктно држење до одреден вид, било да е тоа резба, било да е тоа слика, било да е тоа било кој елемент од било која друга културна или уметничка дејност. Длабоката или подкопаната резба е најтешка. Нејзината тежина се огледа во тоа што елементот мора да биде издвоен под подлогата онаму каде што тоа е дозволено. При изработката на тие елементи не се користи машина, туку главната роља ја имаат длетата кои играат по тактот кој им го дава копаничарот. Тежината и вредноста на оваа техника се огледа и во овој столб, дел од иконостасот во Свети Јован Вигорски. Во средината на столбот се наоѓа носач на сите елементи кои се поврзани меѓусебно или со носачот. Секоја уметност во себе во основа содржи дел од она што се вика занает. Во копаничарството тоа е подготовката на материјалот. Од сечењето на дрвото до неговото бичење и подготвување на штиците на кои подоцна ќе се нанесат мотивите за резбање. Тоа се елементите кои ги носи занаетот. Од тука почнува уметноста. По поставувањето на цртежот, нормално на мојата идеја како цртеж, од тука почнува уметноста. И воопшто тука не може да се рече дека е занает, бидејќи уметност е да се нацрта. А ние цртежот уметнички го изработуваме во релјеф или да речеме некои елементи во скулптура и така натаму. Копаничарството е уметност и ние вака долго време на тоа поле правиме напори да го тоа и да го докажеме. Најверојатно бидејќи се работи за една